Вака убо е. Ха, цути, ела море повака, братучет. Не се плаши. Не се плаши. 2 метра човек дури да се премести. Прво, не сум до толку модерен. Мислам, не го кажувам ова како Не, не, не како го кажеш нешто, ова, како не. Сваќаш, го кажувам како личен недостаток. Така го Значи кажувам. Треба да поеш малку да се освежиш. Не знам, брат, треба да имаш Да се талент за некои социјализираш. работи, за некои немаш, за некои имаш. Имат, некои имат, имат, Не бе, некои храброст, море, храброст, да одиш да се погалиш и тоа е тоа. немат. Мислиш дека само храброст е во прашање? Малку жар да те удри. Вака си Имаш затворен. статистички податоци за ова, проверено ти е или Мислење така по имам. интуиција го кажвиш? Ако не е храброст, шо е? Ај, молим те. Не знам шо Не, е, ме, ве ти нямам кажувам. искуство. Ако не, Ако лупниш нешто, а не ти е проверено, ќе бидит предрасуда, така? Значи, зато те прашав, за да во денешно време многу лесно можеш да сгрешиш, бе, братучет. И, И готов шо, си. ќе се извиниш. Ќе го јаеш, Ако не- cancel, после Shift, Delete, Alt F4. И после не се важи, Се. после не се важи, ти Добро, заврши после прво. 2-3 години, Море, ама кажи што ти иде на душата си, кажи нема секој. да ти е из животот. Пензија ќе И земаш. сега не ми па мало. одговори, мудро го избегна прашањето, ама тоа е Ајде. тоа, окей. А, шо, Проверено ти е ова што ми го кажа, дека Да. храброст е Да, потребна за да биден си сум модерен. Биден сум во геј клуб. Е, добро да и јас сум биден. И шо? Е, тогаш што не знаеш? Не знам Шо? дали е храброст само потребна. Да, бе, Или да, треба да. нешто да има да, она, да џиџат. Во најмала работа, кондоми, храброст, Јас не реков за паки, пекич. Ако веќе работа, гледај сега. А сега- Девелопментов зависи од као. И дали ќе остане на скица, вака инженерски кажано, дали ќе оди малку со проба и опит, Ајде сега, И термини прототип. и равенка и готово, темата Не, помина, не, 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 така? нема равенка. За онакво, за двоцевка двајца се потребни. Прво, Готово. да ти објасни, Колче, една работа. Јас не спомнав нити геј, нити ништо. Реков, не сум модерен. Тоа е една поширока тема отколку сексуална ориентација. Ако речеше не сум Да модерен видиме. во симбиоза, тогаш јас ќе го однесев муабетов дали имаш пробано Мерцедес 124 и кисела банана. Се разбираме. Кисела банана имам пробано, Мерцедес 124 немам пробано. Еве, Ете, ете Пример. недостаток, еве, кец Кисела банана кец имам. ќе ти пишам овде. На, ми Во интерес на вистината и мојата прекрасна сопруга обожават, значи, банани некои ќе се скроз зелени. Значи, тоа не е ни банана, лимета е на некој начин. Тоа не се јајт, брат, со него шајка можеш да закоиш. Ама Те, не ето, крева така, не знам, температура, некоја, не знам, и А, е тоа. и го јај ко јаболко пука, Да, така? значи Крст мора да направи тоа. прави. И, иначе не е она. Не е, мейнстрим е. А имаш прашано зошто? За, не, муабетот ми... Ти треба да знаеш зошто. Нема то ти што сега ќе ме Исто во со прашаш. лимондан го прават, пошто и тој жолтејт, од зеленило во жолто. Не. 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 Само со банана. Само со банана и И неа ни љупи. То... Директно. Што знам јас, што и пред незина работа се неки се Ја мешам блендира во ти животот. патика во тоа одозгора, така? Значи, то, муабетов ми беше зато имам пробано, како што рече зелена банана. Мерцедес 124 се уште немам пробано, но Нема ни да пробаш, не се произведи до 89-та. Што не значи дека немат Мерцедес. Абе, што си ограничен во епизода, а? Види го како влегви За море. Мерцедес ми се пушти. Ој, во негатива влегвење одма со некој она море, што се дешава, еј, ало. Да, да. Јас, на пример, под модерен не подразбирав то ти што го дефинира така. Под модерен, на пример, Капен? подразбирав пример или Ај, сега. Добро, честити суде, поротнику, како бе така? Знаеш дека имаше еден период кај што сите се сеќаваме дека уште се заебаваме со тоа дека само во недела се капеа луѓево. Се, Да, се сеќаваш да. на тие моменти и така натаму. Знаеш зошто? За Живео шампонот и си социјализам и така Една натаму. причина може да кажам само, извини, што ти се вмешвам, Еве, извини, уживај, извини. за тебе не е Сапунот никаков беше проблем. како што треби. Добро. Сега ова сапунчево не ми е. Тогаш ми е ти цела недела кожава ја прави сува гуштер, мајсторе. И прави како оние на филмојне што има што летат онакво. Е, гледаш, ова на пример ти е А сега? проверено. Гледаш од искуство Еве, кога кај ќе го изврте збориш. му. Гледај се. Значи, тоа беше еден таков период кај што сите се капеле само во недела. Се капеа, се капевме. Да не се дистанцирам сега, hello, од Македонија исто така. А имаше еден период кај што се заебаваја луѓе во, демек, само во недела, пошто ние секој ден, ако не и по два пати, некош и три пати, чак шта више. Така веле. Со си киснење. Цитирам. Да. Чак шта више е исто дел од цитатов. А сега почвит веќе пак модерно да е да се капиме само во недела. Пошто струја, рестрикции. Да, де, пошто владава рече, многу ми мирисате. Ако е Овен во хороскоп, појќе трошел. Каменец збират многу. Шо збират, извини? Каменец. Шо е тоа, братуче? Бигор, мајсторски Бигор речен. Знам шо е. Ете, исто, Каменец не знам шо е. Ба, бигорон не се мачкат, значи. А каменец се мачкат. Бигорон е каменец. Бигор не се викат бигор, се викат каменец. Па заш не речиш бигор? Заш се викат каменец? Литературно. Каменец. Да. А бигор е нелитературно? Какво е бигор? Искуствено, не знам од кај иде зборов, не, сега не. Каменец е правиот збор за, сега ти на мајстор не можеш да му речеш: „Еј, каменец ми се собра на високо полирана површина.“ Ти му речеш Каменец. Бигор на греачов, ја разбирам. До каменец. Е на литературен македонски јазик. Да. Каменец. Да. Не знам, прашувам. Да, бе, да. Не знаеш, прашуваш. Да. И е во ред. Да, и не е модерно. Побо е да речиш не знам и прашувам, од кога речиш аха, знаев, да. Не, окей. Каменец. Сакаш да ми кажеш дека во ману им е седнато Да. и бигор зборов не ги бендисал, многу на сентиш ги мавало. Бигор. Многу на порано имаше екипа. Бигор Слатино. Поздрав. Дебрца. Rules. Така. Значи, бигор зборов не му бил така, немало, не знам, доволно пътешествие во него. Да. Доволно штрафчиња, отварање, чукање Додека, со она на пример, и дур загреј каменец. бойлеров со бигор или каменец, по него му трае три Не можеш дена. бе, брат, во поетска смисла да го искористиш, на пример, кога Можеш. ќе речиш душава ми е небаре два бигор камења кои се тријат. Ај, пробај, Еден пробај, со пробај. другому. Ајде, пробај сега. Пример, да речиме, Исто не знам, ама во момент смени на го само, ајде. инспирација. Душава ми е небаре два камења од каменец. Не Има. ојд. Па жданец после да Не му го ојд, бе, дадеш. камен од Може, каменец. Може. Камен од каменец на камен од камче, во камчето патлошка, в патлошката пао. Пример. Нешто такво. Почитувани Ојдовме дами и вченки. господа, Нитро Цвај 46-та епизода почви сега. Мислев дека рековме. 46-та. Мислеше? Да. Ама не рековме. Добро, снимката. Со тоа што прво и основно, господин Тодоровски, мора сега. Повелете, да. На 10-ти, А, со реклами ојме? Фиксно. 10-ти, 10-ти, Public Room. 19 часот, шоу на англиски Тодоровски. 21 часот, заедно со браќата Атанас Атанасовски и Тино Костадиновски, ќе твориме во Public Room на македонски јазик. Значи, имате две шоуа, едно на англиски, едно на македонски. Линк во description и сте пресрекни. Си идате, си земате карти, тоа е прекрасно нешто. Да, пошто Јас не ево, реков ништо, пишите пошто таму, сум на Е, Николче, само во Охрид прави шоа, зошто за нас да нема? Еве, има. Повелете. Картите се пуштени во продажба. Додека на 20, значи 20 октомври во Джезин А, во да. Охрид. Братучет ќе твори соло шоу, како да ви кажам, преубо. Исто линк во description, бројо и све, ќе си има. Така, братучет? Да, да, да. Како се осеќаш? Прекрасно. Се осеќам ко за да имам искачено победено маратон. Ама маратонов не е со трчање, маратонов е во рикверц, вака да одиш на назад. Маратон во рикверц. Да, Знаеш маратон во рикверц. Не знам тоа дали некој го имаат измислено до сега. Ова треба да го брендираш и на тоа. 20, на 20 во Џезин, не со десна, со лева, наназад ќе влезам. Зашто ако направиш обратно мирор, ако и направиш на сликава, ќе влезам со десна. Вака лева рикверц влегвам. Колку имаш најдолго одено наназад во животов? Имаш експериментирано? 20 на чекори, после се акна. И ево и на празен простор, на пример, имаш Ќе се проба. изгубам. Мене ми треба да се чепнам негде, да Знаеш имам колку е ориентација. зезнато, на пример, после 100 метра наназад одење да продолжиш да одиш? 100 метра? 100 метра. Охо. 100 метра ќе се вратам 2004-та, море. Има шанси. Знаеш шо си направив пред некое време? 45 километри. Кај шо, да, кај шо немаш осет, само една мала дигресија, немаш осет, значи си сварив кафе и турско и македонско, извинете, догоре го наполнав по грешка и сега да излезам од кујнава и си го згаснав светлото. Навечер. Добро, беше 4 сабајле, во ред. Мислам колку да добиет на атмосфера. И вака го држам, вака, и една капка почвит од овде вака да линеит по мене, до в душа слезе. Дур го најдов светлото, ова се деси. Си го фрлив, запалив Убавина. светло, направив ново. Пробајте, значи, да згасне. Ај, не мора да се попарвиш, наполни ја чашава до овде, жити се, направи го. Наполни ја до овде, згасни светло и пооди 10 чекори, да видиш каков мајндфак овде ти се дешава. Нема шанса. Сензориве викат каде, шо, зошто, од кога? Беше или не? Да се биде или да не се биде. Тоа е муабетот. Јако е тоа. За денешнава епизода. А чекај да те прашам, извини, да се надоврзам на темава со кај што го спомна турсково, па после го преправи во македонско кафе. Па и ми тоа докажано е исто или си е така, ние си имаме? Не бе, по национална основа си го зедовме. Добро, ме бенди си. Заш македонска каменица? А зашто турскиве серии ги викаме уште бе турски серии, нека се македонски серии, шо? Да, дека ќе имат македонци во Е, немат? Како? Актери. Гласовите ги позајмија. Е, добро де, шо, си купил кола од Германија, си ја префарбал со македонска. Ево го, со коливе, ако не дај Не, бе. пример со кола, дај некојаш со скејтборд, дај пример. Еве, со друго превозно телефон средство. Телефон земаш од Австралија, го префарбиш со македонска боја, тоа не значи дека е македонски. Абе, ти шом си го зел, море, како не значи? Одма, Значи, тоа е одма е, австралиски. одма е, нема чо австралиски, твое. Шом е твој, значи готово. Како мислиш е ти? Потеклото, зборуваме Абе, за кој потеклото Ма, на ајде, бе. телефон? Ајде, потеклото на во вечната книга ќе го запишиме сега, молим те. Светата Моторола тогаш ја донесе гула под небесата и ја стави на еден камен темелник. Каменик, како Камени, каменец. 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 Оле. Тодоровски, Направив ограда од каменец. Метрово да не се Бигор, заборави море, како бигор. биден, како биден реквизит. Леле Тодоровски, денешнава епизода. Море, како се имаш спремано студиозно, еј. Секако. О, браво, браво. Денешнава епизода ќе се викат дали Коле сака да биде милионер. Сака. Ево, го заврши епизодата, готово. О, ќе ми правиш квискотека? Да. Сериозен ли Да. си? Ајде. Ама, сега директно, јас да не се представувам како трендо, заш немам толку ружна фаца. Тарик Филиповичу. Ау. Значи, ти имаме прашање за 5 илјадарки, за 100 илјадарки и за едно милионче. Со тоа што во првите кратки одговараме, до 5 илјадарки да стигнеме со сигурна сума. Добро бе. Биват. Биват, како Кратки, не. вторите ојме малу полични, третите не да се лични, треба ги делиме. Лични да ги љубниш. Да, да. Лични прекрасни. Спремен? Еха. Спремен, почитувани. Ама, чекај сега, овде е требаше светло да се Леле! Ништо во монтажа. Земјотрес ќе чекај направиме. сега, јас, пошто не е ова стандардна верзија на кој сака да биде милионер, туку е Нитро Цвај верзија, што значи автоматски овдека прекројвиме работи како што ќе ни дојдат. Како што Така сакаш ти, да, само до водителу милион ќе биди да стигне. спремен, исто така. Прекројвиме се. Зашто Прво прашање, дали сме спремни, публика? Добро, режија. А, Васко. Тодоровски, зошто мора да постои поимот најниска плата? Зошто мора да постои поимот најниска Ајде, плата? тајмеров. Ма чекај, море, што милионер е ова со Брзо, море, брзо со одговор. прашања на кои што треба да дам одговор како, значи, треба да ми даеш под А, под Б, под Ќе таму, трај сат и полова. А, Б, Ц, Под А, Д. Не, ама Значи, Нитро Цвај македонска ти ми верзија. Нема, нема. Не, не македонска, него. Коле сака да биде милионер, Нитро Цвај варијанта. Зошто мора да постои поимот? Не ми купи време сега. Брзи одговори, Ти кратки купам ми се. време, само го преиспитувам концептот на овој fucking Експериментален е. О, Господе Боже, зато не е на телевизија. Модерен е. Добро, Идемо. бе, Зошто ајде. мора да постои поимот? Во три реченици, со За свои зборови. министерот за финансии да имат за што да зборвит на телевизија. Што не е друго јасно? Тоа и е познато на јавноста. Зато постои терминот Најниска плата. минимална плата. Добро, добро. Заш не постои терминот максимална плата? Постои, како не постои? Кај постои? Која е се таа? Фокусират на најниска, ама јас сум море, Демек, јас сум сега водител, не смеам Тоа да ти ти е одговарам тебе сега. Unlimited. Ние се грижиме за ова најминимале и паралелно нешто чепкат вака. Ние за минималецов се грижиме за ова што беше. Иначе дома добри? Тодоровски прашање број 2. Го одговорив успешно, освоив овдека сега, освоив. Тодоровски, ако Си не го беше потрошив кружен, времето, ох, леле. Ако не беше кружен тек во сообраќајот, каков ќе беше? Слободен тек. Тек тук ќе беше. Значи, а тргни, застани, тек, цак, ка, за, аха, аха. И кога ќе се лупнат, ќе речат, нема грешка, го, не, не. Да беше кружно, ја се лупневме, да, тој што беше внатре ќе имаше предност. Тој што беше надвор ќе чекаше или слично. Ама вака, пошто не е кружен тек, а е тек тук или чат пат, народски кажано, нема проблем, ме фукна, ме Со фукна. колку ленти е овој Ме твојот, фукна, само? ама не ме фукна, зашто ова е на друго, на мета ниво е ова фукнато. Фактички, сега ти ми ја удри бубава, пошто само со коли примери разбираш, морам со твојот вокабулар Врска да немам. Џабе. ти објаснам, значи ти ми ја фукна крилово од колава, јас ќе добијам минимална плата од првово прашање и се ќе биде океј, нема проблем, од осигурањето парите, ќе ги вложиме во стопанска и ќе можам потрошачки ја земам за да одам на Халкидики. Гледаш, Со кога ќе размислуваш макроекономски, се е прекрасно. Тодоровски, замена за алкохол петок навечер. Нешто што може да ги кренит од шасија луѓево. Кратко, овие се кратки и брзи и гледаш, едноставни прашања се. Замена за алкохол петок навечер се вика Сплина од прашање. Плашица ферментирана, пробајте, не Плашица знам, е немам ни забранета. јас, немам ни Плашица е јас забранета. пробано, ама ми звучи дека би било појако. Зашо е забранета, Друго шо? затоа го даде примерот Не. да ги боцка. Така ми дојде, ме форсираш овде, под притисок ме стави на јавноста. Втора опција е секако синкамен. Или, не знам, масло од Тодоровски, јас оскоруша. мислам дека ова е заслужено. О, и сега не ми кажа со сума, ама дока види кога има ти спринта. Ау, 5000 денари освоив, дали? Вака. Дали освоив 5000 денари фиктивни, плюс ДДВ? Братучет пушта рака. Братучет го освои овој квиз. Нашиот Тодоровски освои 5000 денари со тоа што пишит. Еве, братучет пушта рака, братучет частит пиво, не дека сакат, изгуби на кладба за Нитро Сај, во живо се кладевме дека 50 ќе имат, јас и помалце излегоа во живо, значи треба да частам пиво. За стримингот правиш Да, за муабет, стримингот. Пошто не пратат сите секоја епизода. Имавме во живо, како не, кој не прати бе? Реков, Сега ќе не видиш сите. лайк, шер, саб, како не, бе, седи. Имаат и луѓе што успеа во животот. Уште една работа од овие 5000 ќе мора да се помогнеме, ти плаќам кабловска за април месец. Добро е. Ваши се. Сега гледај колку проклети се имаат зафатено со нова кабловска компанија во Охрид и сега ќе ме натерат да ставам од нив, заш ќе ми речит картицава на другиве не ми откуцвит, а плюс имам и ваучер за април, ама за пред луѓе велам јас ќе ти го платам. Јас ќе кошта и не немам телевизија кабловска, дали ќе имам, аме. Ќе кошти на гавра немат. Камоли. Гулаб кој ќе опуштиш се губи. Зато кај нас имат премногу, уживај. Да, се враќат гулабов, онде кај поштане и викат, не може да се снајдам, појте со томовчиња, овие жолтиве, однесете ги. А чекај, овој ваучеров можам, на пример, сега в хладилница да го лупнам и од 5000 да Можеш? станат, да станет, на пример, ова од ваучер со 5000 денари да станет, на пример, да речиме, не знам, тоалетна хартија и Може, да го продам како Ќе ги такво. однесеш таму, ќе те направат будала и ќе дојдеш кај мене и јас ќе дам тоалетна хартија. Може, фала ти. Имаме прашање за 100 илјадарки. Биха. Тодоровски, ако човештво... Шо, чекај, ги губам овие ако одам понатаму или не? Не бе, овие све си останува. Значи милион, Шо квиз е ова, бе, милион и брат? 5000 денари. ќе Овој земиш квиз на е крајот. стрит, само човек да постои ти добиват. Ако Не е одговори квиз убо, ова, бе, брате. Нашата ценета публика ќе каже дали одговорите се Ево, добри. нека стојат овдека за да Да се ги гледаат нанижиме. јавно. Тодоровски, сега име за 100 илјадарки и е малце покомплицирано да се фокусираме. Тудуду, тудуду, Ле, тудуду. колку прашања имат смислено, чедо златно мори. Не бе, не Чекај бе. малце, вака се сконцентрирам, да. Сконцентрирај Како се. си досега задоволен од мене во емисијава? за 5000-дарки искина, за 100 сега треба да превртиш. Чекај, од 5 на 100 име директива? Абе, фикс па на милион. Нитро моја игра, абе, море. Брат, ова ко квиз за лихвари е. Со секоја секунда ако е квиз, сумава. Ако е квиз за лихвари, ќе ти речам кој е нај она во Охрид да оспржиме директно. Брат, 5000 добив ми се чини за 2 секунди, па така 50 станаја илјади. Или инфлација имат, или Еј, не знам. 5000-дарки во денешно време, знаеш што значи? Влез со 5000-дарки, тоа ти се две Богоројци и една од онаја Света Петки, треба да одиш во Евана само чекин чичинг да направи. Со 5000-дарки денеска. Затоа ти реков со минималнава плата што правиме. Добро бе, добро, не се мешам. За да ги потсеќа луѓето дека 5000-дарки не е радост. Потреба е. А шо е радост според тебе, извини, пошто вака спомна и многу интересно прашање е тоа. Радост? Шо е радост за братучед? Сите атрибути да ги имаш не на највисоко ниво, зашто е веќе курчење. Да ги имаш барем на 60%. Добро. А кои се тие атрибути? На пример, да имаш под атрибути? Во поглед на пари, да им одиш во Евана и да им речеш, тие викаат, имате заостанат долг. И ти им викаш, не, не, вие имате заостанат долг, за 6 јас ќе ја купам пола електродистрибуција. Ако може да ја купат овие мафијантиве, не можеш ти да ја купиш. Многу Евана те чепкат во последно време. Не, сакаш ме да бара. Намалиме светло, маце, во епизода, маце, да ојме на батерии. А, брат, Леле, стварно, извини, Евана не ви текнаја батерии да произведете. Сакаш денски да ги снимаме епизодиве, да не палиме светла, не мора да е во студио, пример. Да, бе, да, во тревник. Текви. На хауба ќе застанеме. Или поевтино е, на пример, да платиме во Тунис да снимаме зимава, една недела сите епизоди да ги рокниме, отколку да плаќаме греење во студиово. Мислам, студиово. Не, не. Во место. Драги Евана, сега име, на пример, ако произведиш струја, можеш да му ја шитниш. Јас и ти ќе земе една ветерница, ќе кламе на курбла од позади, колку да можеш да терат и тоа што ќе остане за нив. Ова. Тебе не свит? Јас ќе земам динамо од точак и ќе кламе еден онаков вентилатор. Да. И не дека ќе ојме на Галичица. Кај што фучи. Пример ти текви. Ако се вратиме ние со спондилоза и подуени бели дроба, ама шо имаат врска? Ова киловатот, ова кошта 50.000 евра, ќе речете, се бабе. А болело, а? Така, не ќе му речиме, ова е органска струја произведена. Овие може да луѓе горет. Од кај знаеш дали е од чиста енергија произведена струја? 2.500 надморска произведена е. Од ова да е од динамово, дете вака да лижни, мислам, не, немојте ова. Мала струја може ти да лижни, мала струја. Од динамово, од точак да направи бле, проодвид. Месец дена лижавче нема попарат, да. Ќе биди ултра. Да. Е, тоа е. На пример, тоа е тоа. Викаш, значи, да имат атрибутиве на 60%, значи, финансиски за струја, да ја купиш Евана, добро, понатаму. Да моите со, да моите, да моите за да си среќен. Со партнеров твој, да моите. Зашто некој има машко, некој има женско, некој има женско и две машки. Да моите на слава кој ќе застанете негде со поглед да се разбереш, кој ќе ти рече малку се кикиритките, не гнети доста се, да можеш да ја сватиш. Да, или да рече, не знам, од бомбициве кислојна ми прават. 100% и тебе, после неќе имаме уба вечер. Да. Има таков момент, да, тоа е битен момент. Кој ќе ти направи вака? Значи, или во Тинекс, ако во супермаркет, ајде, реклама му направивме така на несакање. Ајде, части ме, не е проблем. Кога ќе фатиш, како се викат, на пример, мешано сирење, само вака да направи. И одма да знаеш, не мешано. Урда ќе земеме сега. Кравио строго. Ма какво кравио, мешано е 400, кравио е 350, урда во уште е по 80 денари. Земи од незе, ќе ти паркаме. Синкир, све може да ти не зема. И нека биде што биде. Вчерашен земи некој да ој пломба, вилицата ој. Добро. Друго, за вториот атрибут беше тоа и третиот атрибут е Да, значи, рече финансиски да можеш Евана да ја купиш, тоа е 60% за тебе. Да. Прилично скромно би рекол. Понатаму рече да можеш со поглед да се разбираш со саканата, да. Хаштаг саканиот, слеш саканите, да. Кој како што си милува, тука ние не навлегвиме, тука вие навлегвите. Трет атрибут. Трет атрибут. Кој ќе се капиш, на пример, да, кој ќе ти влезит пена, да не треба вака со тушон дој 20 минути, да не вака да правиш, па вака, него на прва да може да излези. Кога ќе влези вода внатре, Пена, вушево, не, пена. Не, не, Пена? Не, да, не вода, пениште. И кој ќе ти прави вака кру, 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 ко да имаш жироскоп лапнато. Значи, вака да не Тоа влезе. знаеш дека е една од најјаките работи што не спојвит како луѓе, кај сите подеднакво, кога ќе се капиш, пример, в езеро или на море, ти влегви вода во ушето и сите, ко глупи правиме вака, и уште да ти пуштет, пример, Eminem или не знам, 50 Cent, не знам што стона, и да Да правиш се заучиш. Када донке, Не, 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 ова е појако. Вакуумов кој ќе му го направиш. Или после вак. А, тоа е друг момент. Тоа е веќе оргазам. А, Замисли преку USB да име онако привезок за клучо измислено некое пемпере, некој машински инженер што е успешен во животот, пример, да измисли некое пемпере. Ти текви, само вака, пример, Заш, маре, да го со толку ниски доближиш, удари? Ле, ле. да го доближиш како оние што се за умивалник, Да. вакуум пумпа нешто, Тоа, не тоа. знам како е. Гумица. И одма да мој само вака му направи и готово. Да нема disturbance in the force. Да. Четврта работа. Четврта работа. Повелете. Јас сега од моја гледна точка. Знаеш што сакам да За happiness, за да стигнам? среќа. Да. Атрибут Да. на 60% за среќен. Мора да си. ова ќе оди до 90%. Знаеш што сакам да сум? Боемчина. Ти си боемчина, ама не знаеш. А за да дознаеш, јас ти го враќам овој ваучер од 5000 денари за неверојатниот одговор на овие прашања. Скандираат во студиото, гледај, сите Да се овие. разбериме. Знаеш што е убаво ова студио? Можеш да си замислиш публика каква што си сакаш. Да. Гледај ги, сите скандираја овде. Уа, ќе ставиме ефекти во постпродукција какви сакаш. Имам видено неколку од овие бизнисмени, ве, што се ги гледам со некои лични достигнувања, со бизниси, со четири коли дома, од разведени, со не знам шо. Шмек нема. Значи, рецепт за да станеш боемчина. Јас така се доживувам, еден само чека мојава да. Шеширот. А Сатче. имаш правено муабет за ова во епизода. Немам. Имаш правено за ова муабет во епизода, Да ми ама грешиш, продолжи, пошто го многу е видовме, јако. Пошто го видовме, Продолжи. пошто го видовме. Ко ти реков, кога одевме накај Скопје за еден настан, и Да. ко ти реков, е, јас, братуче, ќе биде Мерцедес, 250.000 евра, шеширот, сатче и шмек. Овие бизнисмени, ве, јас тоа никој пат не може да разберам. Ја сега нешто ти кажувам, тука 236 милиони евра, тој договорот таму и тука се нешто на мене и јас таму идам, или наши ве што се ишамарено, ја пари, или не знам, во Струмица бизнисмени, ве, како размислуваат. Ти, брате, кој ќе си на тој левел? Исто, само поќе на кај СДС. Не. Не. Ова е од левица овој поќе. Ти кој ќе си на тој левел, прво убо мирисаш. Второ, кој ќе се разминиш со некого, ти не се расправаш, ти мудрост делиш. Млада мома покрај тебе. Дали тоа сега одма не му е одма на мудрост темавата, одма. Ако си ти на 65, јас ти викам, ако не станам боемчина, еден ден сега немам дозвола, треба да на извам. 65? Ба, на 65 ти можеш и сега да си, ама мислам, ти можеш и да си млад боем, само ти треба ти искуство, пари, Мерцедес и шешир. Без шешир не можеш, тоа е основна опрема за секој боемчина што е. За да гледаш малце неглиже, да гледаш малце. А? Ама те бенди си си ви. под Ама те бенди си. импресија, Ти кој бе, ќе одиш си малце да платиш сметка. Го ставаш шеширов и одма си прв братучет на Раде Шербеџија. И ти фали уште вака една чаша со Каберне Совиньон да ја маткаш Ама цел те ден. бенди свит И затоа муабето. кој ќе објасни некој што е боемчиња, тој кој ќе дават боемов, кој ќе дават примери, тој вака прави: "Море брат, јас ти кажувам, ова вака", тој си мисли чашата вино, уште на коктел сме од сношти дојдени, затоа кој ова вака, ова еден ден све ќе биде наше, бе, брат. Братучет, извини, брат, ти реков, ме фати малце Кабернево, Совиньон. Али ти и на крајот најако ми е ќе држит беседа, пола сат ќе зборвит, ќе љафтат во животот, што е најбитно, како треба да живееш и на крај ќе речит: „Ти да си ми здрав и жив.“ Да, пошто мене ќе ми е најубаво во животов, ќе клецам, ќе возам коли, а ти да си ми здрав и жив. Значи, ако немат публика боемов, е бати боемчината. Тоа ќе ти кажам. За 100 илјадарки. Спремен сум. Ако не гледавме луѓево, човештвото, ако не гледавме во боја, како ќе гледавме? И да не е црно-бело, пошо логика. Ќе гледавме, а би шо е можно поедноставно. Ќе гледавме на друго ниво, братучет. Јас немаше да те гледам ко братучет ако не гледав во боја. Ќе те гледав како, не можам да речам како дете златно, зашто и златно е боја, ам ќе те гледав како брат. Заш братот нема ти боја, ни мирис, ни вкус. Тоа е брат. Тоа е брат, тоа е на друго ниво. Разбираш? Гледаш и да не гледаш, осеќаш. И ако си слеп? Е, сега. Добро, ако си слеп, да. Реално. Сега, тоа се веќе други левели. Добро. Идеме, уште едно прашање имаме за Секако, јас не се ни сомневав дека имате минимум уште едно прашање. Не, имате уште три, ама од овие, пред да го врачиме 100 илјадаркиве. Од кога мислиш, Тодоровски, дека постои плавуша во општество и како е настаната? Плавуша постои од неодамна. Мислам, тоа како термин звучи како вчера да беше. Всушност, таа постои од секогаш, но почнавме да ја забележуваме откако Холивуд ни наметна како тенденција. Дали ќе биде заштитени, мислиш, или не? Заштитени се веќе, зашто да не се заштитени? Да, имаше И треба да се заштитени. Да. И кој што мисли дека не се заштитени, ќе си имат со нас работа. Има да бидат заштитени. Секоја една жена треба да е заштитена, треба да биде спокојна, среќна. А маш е плавуш? Со атрибути на 60%. А маш не го спомна како плавуш? Маш не е релевантно, море, тој и да е плав и да е црн, тоа веќе е друго прашање. Ти ме праша за плавуша. Сега ми правиш трик прашања за да не ги добијам. Е, нели уште едно сега? До милион не сме стигнати, ова е 100 илјадарки. Абе, брат, овие осеќам како да ми ги даваш, колку да се одморџиш за нешто. Поплочување пред зграда. Ова све ќе направиш или ваучеров можам за тоа да го? За тоа ти е ваучеров. Спонзори ти се овие со плочки, бе. Поплочување пред зграда, сликање со градоначалникот, прошетка низ водовод и дистрибуција. За 100.000 денари го добивам тоа. Да. Ја ќе ти обезбедам се ова. Бо, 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 значи за милион имат прошетка во национален парк сам, ко букало. Така, оди сам, крши иглата. Добро, фала. Не, не, никако реклами. Леле, колку е интересно. Море, успеа во животов. Врти, сучи, демек подкаст ќе направиме, коле вака, јас не сум сигурен дали ова сезона треба да ја продолжиме. Рече братучет, јас не знам дали ова ќе биде вака, дали ќе биде така. Идаш овдека во епизода и оп, квискотека, море, ништо, се ништо не ти кажувам поќе, заш си тастер. Водител се направи. Се направи. Тој сакат кај него да бидит купчето, дали ќе дават, дали не ќе дават. По две прашања. Абе. Полично да не да се збунит. Така и од левица овие сакаа да се наместат, ама не е така лесно. Тодоровски, за 1 милион, дали си спремен? Уха. Овие се многу прелични прашања. Кој ќе речет, "I was born ready." Демек, роден сум спремен. Спремен за шо? За плачење. Е, така и јас. Тодоровски, дознаваш дека имаш полубрат. Што би му рекол на смртна постела, ако тој цел живот живеел во Ерменија? О, бобо, животов ми го испусти. Прво дознав дека имам полубрат, второ на смртна постела е. Не можеше 15 минути да почекаш со Не, не, двајцата сте, информацијава, двајцата да сте на рикнит смртна па да постела. Двајцава сте на смртна постела, имате уште 15-20 минути. Значи поскок не имат вака симултано каснато. Аха, сега веќе ми е појасна ситуацијава. Значи, сум ошол преку туристичка агенција, имало од сите можни понуди за шетање, имало на Малдиви, во Рим, Париз и негде таму, ак сакаш за поевтино, каде? Ерменија. И пошто криза е, треба да мислиме на сметки за струја, јас сум рекол, убаво е, ак не, ај ќе ја однесам младава Ерменија, синкир ќе примети дека Рим не сме појдени. Така. А можда и ќе поминит како Малдиви, ќе и речам, морево повлечено е, глобално затоплување. И га сменеа, ова, да, пошто, речи го, пошто октомври сме сега, морево сега повлечено е на другава хемисфера. Да земи малку здив таму и то. Да, значи зато, добро, тоа е одговор на прашањето зошто сме во Ерменија. Сега вториот дел од прашањето, се шетаме таму низ ова што е буклисо какво Ерменија и оп, на некој дечко му викам, извини, да не имаш упалјач? А ти не пуши. Пушам. Да, да, да. Ама какво е во Ерменија, бе, о пичку матер, ми дојде вака цигаре, ја запалям. И тој ќе ми рече, е, абе ти, од кај си? Од Македонија. Шо зборуваш, бе? Да, бе, јако е. Не, така му велам на сите. И јас ќе му речам, ти од кај си? А, јас сум од тоа. Уствари, по дедо, прадедо сум од таму. Од каде, бе? Веќе станви сериозна работава. Шо зборуваш, бе, од која фамилија, од таа и таа? Абе, те гледам во залистоциве нешто си ми ова, леле, ќе речите, абе, ние дан сме вака, албумите ќе ги иставиме одма тука, нали? Тука, на сокаков. Ќе блокираме улици, све. Ќе ги иставиме работиве све и ќе се изнајме, ќе речиме, леле, се изнајдовме. Јас едно шише домача, ево, велгошка нека е, тоа едно шише ерменска и се направиме тутурутки таму, заш еднаш се среќаваш со И комбе со сладолед ве мава. Полубрат, како го нарече? Полубрат. Полубрат. Комбе со сладолед ве мава. Двајцата Полубрат, ве ама гази. Полу Све. Све. Да. Ако е полу, све. Полу, ама поубава половина. Можеш да рачунаш на него. Да, и Кој ќе го делите спратов, не вака, вака. И како се викат, до таа мера и тука ќе се изнервират сигурно некој ќе не. А ќе ти е окей да го сретнеш, да му направиш Ама муавет? Како дојдовме сега на смртна постела, не ми е јасно. Еве, комбе Не со памтам. сладолед ве мавна и завршвите во Цермат од Битола, заборел нема некој. Посладок начин да го завршиш животот отколку комбе со сладолед да те откуцат вака какао од По еден фар земате двајцата. Ќе речиш можда вака наеднаш, ама бар сладко беше. Да. Кратко сладко. И што И ќе му ве носат речам в болница сега. На смртна постела што ќе му речам. Да. 15 минути имате, докторо викат, извинете, скршени ви се пршлените и идемо дале. Припремајте ги другите двајца, овие име да кажат Да. збор два, да видам. Да Ајде. беше полусестра ќе и речев умри ти прва пошто јас умирам по тебе. Ама не, тоа веќе е инцест ликвид. Не, не, ој така. Тоа значи Тоа дека ми е вие сте се клецнале тоа ми е вечерта не, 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 и не, не, викаш не. ти, Звучи чекај, многу извини Brazzers ми малце. е тоа, многу Brazzers ми е. Не. Тан си ми позната и то не по изглед, по вкусов нешто, Да. вака си ми позната. Море, колку бујна фантазија имаш вака со вкусојве. До четврто мори, Еве ти го. беше ленче мори, пустина да фатиш, а не ни имет кажано. Проклет Затоа и да се си. пресе, затоа Не. и ти ојде таму. Сега ти неако вистина, ту ми викам, не дај Боже, ама ако излезе Не, полусестра, знаеш што ќе не да ја заколиш сега ти ми негде. текна, знаеш што ќе му речам на последниот момент кај што ќе речи, ќе му речам, абе, пеглата да не остаи дома уклучена. А? Пошто ти Ак станит одма, одговорен е. Одговорен. Ак не станит. Ак не станит, ќе изгори ти куќа и пепел ти се направи. Заебавав. Ти му Ето, глумиш. Ето, то, на пример, така. Ти шо би му рекол? На мој полубрат, кај беше досега? Прво ќе му речам, брате, кај беше? Како можевме да Ама си ви Не, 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 одма не, вака. се поставуваш како тој да ти борџит нешто. Ќе му Секако, речиш, секако, јас „Ти сум во кај беше Македонија. досега во мојов живот?“ Прво од Зошто Ерменија така, многу бе? поќе шетет него што шетет од Македонија. Сега реално знам дека имаат неколку фамилии во Скопје или во Штип кои што се толку многу богати, Тоа не ој тој во Ерменија, тој ој во Таџикистан, кај што Македонец ни знае дека постојат на картава и кој ќе ти рече, леле, таму што видовме едни курви убајно, да си ојте. А ти сакаш да ојш ти. Вие бе вака олку шетани, Сакам да речам. Али од Ерменија верувам дека поќе од една шетање, јак ништо поблиску се. Да, кога ќе гледаш логично, Ерменија е поблиску до Македонија отколку Македонија до Ерменија. Така, братуче, по логикава. Па, се, Тие шетет пошо поблиску се. Јас треба со количе на мое да одам. Не, не, имаат логика. Заш планета море вака кога ќе врти ти, ако оиш во контрава, побрзо, повеќе пати значи, имат. Поблиску е. Отпор од воздухов има. А за разлика од вака и да викаш со авионов, та, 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 Не, брате, стигнавме. Таман да слетат, планетава се свртила, ошло потака. Да, име ќе му дајме на братов мој Полу или не? Богоја. Богоја, слушај ме сега вам. Иста генерација сме. Богоја на Галено Зоки. Зоки или Богоја, како веќе. Како ти милуваш, брате. Што треба да му, а што ќе му речам? Ево, јас ќе сум Богоја, ти мене речи ми, твојов полубрат сум јас. Не ти иде да ја влепиш една на мама. Не за тоа што го има направено. Се десило, пукнал кондомот башка пред 38 години, кондомот можда и пластичен беше. Стерија ми е кој на кого шо му направил, ама то да го остаиме, нека остани сега, не е се за во јавност, сега малце така. Мистерија мислиш? Па да. Е, па ај вака ќе правиме тогаш. Види сега, такво времето било тогаш, не се знаело, ноќе било и слично. Немало лет многу. Сакаш со мимики и со крикој. Да се разбериме, за да не ојд во јавност. Ајде. Богоја. Ете, се разбравме. Тоа значи све. Јас толку време те барав, ти вака ми набрзам. Погрци од мене. Не, тоа значеше убо. Ајде сега, судбина. Тоа веќе за 5, 14 минути. Судбина, животиште, како сакаш. Ојме со последното прашање за вечерва. Ајде, ојме, ти си водител, извини вака што јас дојдов во емисијава. Да ти ја окупирам. Од паркови и зеленило. Те праќат во Арачиново. Да работиш на пункт со луѓе. Со низок притисок, а висок коефициент на интелигенција. И треба да им помогнеш во следниве неколку сектори. Луѓе со пречки во развој на 40 години, изговарање на буквата Ч, и да им објасниш дека снаа е снаа, не може да би жена, брачеда, швалерка. Повели, Тодаровски. Вака сега. Паркови и зеленило. Чекај, сега едно по едно, зашо ова е како Илијада да ми прочита овде на почеток од Одисеј, од Арачиново. Види, овде кога ќе ти ги оставам да те боцкат. Не, не, готово, јас го прифаќам предизвикот, само да разјасниме уште еднаш, да поминиме шо рече. Значи, од паркови и зеленило ме праќат во Арачиново. Да им помогнам на луѓе со низок притисок, но висок коефициент на интелигенција. Значи над 55. Добро, окей. О, висок искинаја. Значи, мобилен, знае вака да отклучи тоа на шифрана. Не бе, со оние фиксни. А, со мобилен знае вака да отклучи. На клик-клак оние што се. Без пасворд. Добро. Да. Еве. Ако 50 му е висок коефициент на интелигенција, а низок му е притисокот, колку е бе, брат, притисоков? Два? Дали ти си размислил? Значи, априори тие се готово. Им е колабирано низок притисок. Значи, се занимавам со луѓе паднати, далдисани, блекаут јадено во Арачиново. И јас треба да им објаснам. И кога ќе дојде полиција на местото на настанот, ќе ми рече: Пункци имаш. Шо овде се дешават? Јас ела како да му објаснам пупунци во Арачиново дека од низок притисок се паднати, не од нешто друго. Прво во неубави околности ме ставаш, фала ти, за милион вреди. Ќе издржам. Ќе издржам. Второ, треба да му поможам на луѓево во различни сектори. А секторите беа. Кои беа секторите? Пречки во развој. Пречки во развојот. Да. Во развојот личен или во развојот на Македонија? Туѓ развој. Пречки во развојот на... Добро, личен развој, добро. Шо сектор е тој, бе? Во која фирма го имаат секторов? Еве го. Јас сум секторов. Со пречки во развојот. И помагаш на луѓе со пречки во развојот. Ма тоа не е сектор, море, тоа е личен, да речам, атрибут или не знам како да го формулираме, да е коректно. Убаво ќе му поможам, ајде били ќе играме, ево. Виде. Били ќе играме и тие ќе речат, ха? И ќе им речам. И на тоа ниво ќе си се разбираме. И тој кога е напред, например, ха? Јас ќе речам, и после ќе рече, ха? И така ќе си комуницираме два дена и ќе некако на крајот, овој што е со коефициент 51 ќе ја погоди члајката и ќе му речам, ха? И се ќе е кажано, нема да имат јазична бариера, нема да имат никакви бариери, ни културолошка, ништо. Што ќе му речеш на тој со што ќе погодиш члајката? А тие што не може да изговорат чисто ч? Чисто ч, што не може да изговорат. Ќе му речам, ч е ч. Дали чисто или нечисто, брат, ч не е, не знам, ВАР негасена, па сега чиста да била. Значи, ако речам друго за ваму, за во Арачиново, да не е премногу, што асоцират на Ич не е премногу, не знаеш. Не? Не. Не? Е, па добро, ево. Гледаш, као се, да. Значи, тоа е начин на комуникација. Ова е начин на комуникација, ги руши сите бариери. Сакаш да си ош. Петочки, сеш на пунктов. Ова е сега третата варијанта. Третата и последна. И шо е челенџот? Стоиш на, како да им објаснам, значи стоиш на пунктов. Добро. И? Во петок треба да си ош побрзо накај дома. И од ова, од паркови зеленило ти се јавува Тодоровски, немаме да го пуштиме овај Велчич, молим те, направи, организирај некако, среди да им објасниш на мештаните таму дека снаа е снаа, таа не може да биде швалерка, жена, внука, дека снаа е снаа. Не, прво вака ќе ги остам да направат се што име да направат. Заш, не можеш ти на човек да му направиш, да го поучиш за нешто што го нема направено во животов. Не можеш. Господе, не, не, тоа, не можеш, да се разбереме. Не, тоа кај не се да се разбере. Ево ќе ти дам пример, пошто групава што ми ја даде да работам е очигледно со низок коефициент на, не, висок, ама по други критериуми, 50 интелигенција, така. Значи, што за 45 макс? 3-годишно дете за нив е Алберт Ајнштајн. Така, да му речиш не оди натака, ќе се изгориш на шпоретот, детето ќе ти рече натака е релативно, кај е то? Објасни ми векторски. 3-годишно дете тоа би го рекло. Овај не можеш да му објасниш. Зато зборот ми е, ти џабе ти е да му кажеш, не, бе, абе, дај, не ме заебава, бе, снава, бе, море, ало, ало, матори. Значи, дај, еј. И тој каже, шо бе, шо, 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 зошто? Пример. Кој нема тука? Значи, не можеш ти да се разбереш. Исто ко со дете, откуј ќе падни, можеш пола сат да му викаш, немој то, ќе падниш. Значи, молим те, немој по скали, така ќе, и откуј ќе лупни, пошто не те послушало, нормално, тогаш ти веќе имаш право, значи, тогаш авторитетов и да до израз, и да му речеш, па ти велев, немој да ова. И тоа што прифаќа, да, зашто ти си бил во право, си бил све. Тодоровски. Така, има то некоја логичка, вакво, си има. Например, јас се сеќавам, сум го кажал то, стално на времето ни викаја по ниво, точаков. Не земај го точакот, пошто ќе го дупниш. Зашто ти не можеш да го дупниш точаков ако не го имаш земено и возено. Не можеш да го дупниш како онај Како професор субјект. Ксавиер од X-Men, само вака застаниш и да оддупниш. Не можеш, треба да се изврши Ако се деси, ќе би случајност. Акција, реакција. Ако се деси вака да го дупниш, ќе би детска фантазија, случајност и ќе јаеш мање за нешто што немаш направено. Точно. Ама тоаш ќе знаеш што е случајно. Исто. Ти дур му објасниш ти на татко ти за Сега тоа ме време. стаде во неубави околности, али за милион све ќе прифатам. Во неубави околности ме стави. Ем јас да, демек, авторитет овдека во овие општествени услови, ем да го јадам стапот. Како да му објасниш на некого, море, ако немат направено, то законот го пропишува. Дека не, шо смееш, шо не Паркови и смееш. Зеленило. Јас Така. затоа не реков од продавница на железничка. Исто како што полицаец не може да уапсит некој пред да украдит. Што е недостаток во општествово. What? Недостаток е во општествово. Да те скинат вечерва тебе, сиош од чиста мира. И да те уапсат. И тоа е недостаток за тебе. Абе, Леле, знаеш што би ти Еве го, направил? тригер word му е ова. Ќоам ондека, ќоам ондека и тука е некоја самоуслужна перална, најмногу мажишта кај што имат и таму има да го Замисли, тресам. Гледај се, не. Леле, леле, готово. Кибрит ќе земам. И вака едно шкорче по едно. Вака ќе ги, да нима скриено некој лагер да нимаш украдено. Кај што ќе те најдам, ќе те, ти, леле, ти нема да, ти не, абе ќе одговараш, море. За ништо што немаш направено. Заш кај ќе е динамикава иначе? Сабајле в продавница ќе те начекам, има да те испрашувам зошто ти во Хирошима и Нагасаки 45-та година не фрлија пакетче производи од Лабрадор, фрлија атомска бомба. Не, ајде, Тодоровски. Во на комбенцена ондека. Абе, леле, е, гот. Заврши. Пробувам Може да да довршам со мислата? Не може. Не може? Добро. Ќе довршам. Значи, гледај се. Дај да ти го врачам, море, го скапа Исто како што, абе, не ми е до пари дојдено, сакам До еден во милион. поубави услови да живееме. Значи, гледај сега. Гледај сега што е поентата. Пази го сега. Ова е парадокс, море, ова ниче го имат размислувано. Парадокс е ова само по себе. Полицијава не сме да уапсит некој пред да имат нешто украдено. Така, точно? Добро. Точно? Да. Замисли да постоеше систем како, на пример, видовит инспектор. А со Том Круз имаше еден Колку таков то филм. ќе биде унапред, унапред, унапред све. Со докази, со све. Да, да. Том Со Круз филм докази. им е направено, не знам дали го Ќе го знаеш. ставиш во она во самица, остај му таму пес бомбони негдека и оп, влечи то. Да. Те текви. Ако е то така како што го зборвиш ти, Тодаровски. Ти дали знаеш дека во просек на 4,5 милисекунди овдека испочетке наше државне институции биче хаос, пичке лудило? Кој ќе речет, ај, што да менјаваме сега име, ај ќе смениме кабли, на пример, од црни, да не се многу расистички, ај бели ќе ставиме, или продзирни, да е транспарентна малу работава, знаеш? А тоа уствари да глупости, види јас Братуче, колку да плитко размислувам, да а уствари тоа ти е за тендерот. Види, мислам, поплитко од ова, извини ако го паѓам левелов Не, на многу убави на примери, Нитро знаеш да Цвај. даеш после една ваква сериозна филозофска беседа, ова залепи како Маргарин. Како сличе од фудбалери во албум залепи вака. Вака фиксно. И то она последно, оно кај што цела екипа се сликани вака. Панчев, Пандев. Да, така залепи ова. Глупости, мислам. Ама сега ти ме ставаш во вакви услови, бе, човеку, јас Видовит инспектор. А? Леле, готово. Чакри бе Да ми те ги отвори. видам да мрдниш. Не, Да те не, видам да мрдниш. Не, не. Праксата ќе покажи дали тој бил во право или не. Знаеш што ќе направам? И ако не бил во право, ако ќе го сменет, ќе речи, знаев Да. дека ќе го направите ова. Дека видовите, И, а, ќе имат офис и ќе можеш да му речеш во следниве 5 години колку имам казни за плаќање, кажи ми Да, или да си на пример уплатам. ќе земи мито тој 500 евра. И знаат дека ќе го сменет, ама мораше дента. Ќе ги вратит само колку да се услужи. Да, да. Овие што покрадоја глупости со згради, со дивоградби. Море луѓе, тоа не е за осудвење, тоа кад та ќе падне. Зашто Тогаш прае на стандард да не еден имаше према три, три према еден, да Видовит побрзо да инспектор, падне. Да имаше деца, немаше да се раѓат на гинекологија. Не, не, не. Тие што се криминалци, овој одма ќе знаат кој е, шо е. Да имаше видео Вонбрачно дете. Инспектор, ова ќе речи, а не, ова не ти е за на гинекологија, ова во Хак ќе го роди. Кој море? Одма таму Ова и да си остане. Пред да го зачни, пред сутлијачов, она да го пушти, тој ќе ги сецни, ќе му тропни два канакола навечер. И женава ќе речи, немој детево, јас молим те детево. Овој ќе речи, немој ти мене детево, јас вакви Ваѓај го работи оттаму тој имам гледано, та сурлата, молим те, ајде, о, имам колку работа сте денес, одвратни. ајде, не си Леле. само ти. Излег бе, ај, Ајде. молим, ај молим те, нека те молам. Веќе не почна ни, не почна ни да, зашо еве гледам јас, не И не ќе ни речи, почна да се пример, кој е следен, мислам, знам кој е следен чисто ради вас, фигуративно, Да. чисто онака. Веќе немат водно модно горе. В пазар тука грабнати зелки директно и само ќе осецне, ќе му рече, друже, сурлата ќе си ја ставаш кај што ти припаѓат. Не овдека кај летка. Да. Има Ти таков видовит момент. инспектор. Нема да му речи комшија како сте. Мислам, знам, чисто си правиме муавет. Така. Како, ајбе, како да го хакниш бе Тодоровски? Што да го Заш, гледај хакниш? се, во денешно време, на пример, ти шо имаш? Имаш банка. Банкар сега ќе те направи. И сега, викаш програмери да ти Сега направат ме стаде заштитен инспектор, овде заштит, со не, овие ќе од дозволи. Арачиново, се. Полубратов од Ерменија ти е инспектор, леле приказнава. Леле приказнава кај замина. Полубратов. Е готово, е готово. Следно филм ќе напишам сега, со ова ќе имам со стенографија. Полубратов тој е уствари видовитиов инспектор. Кај што тој знаеше дека вие ќе цркнете, ќе умрите, писвали. Не, подруго е вака, кој ќе ми го кажеш, молим те. Го знаеше и Комбево и затоа не му истоши гумава. И речи го сега, што сака? А, и сега ти си банкар и викаш програмери, некој што немет клецнато 100.000 години, што немет јадено, што се фокусирани на работава, ни бричан ништо. И сега ти прават безбедносен систем многу јак. Форава е сега тика како да ти го хакне некој, значи ќе ти ги нападнет програмери. Е, ти сега сакаш да направиш криминално дело, ама од полубратов, од инспекторов тој да се скриеш. Што ќе направиш? А да не е амајлија. Видовите 20 минути пред тебе гледаат, што и да саш. Како ќе го сецниш пичка му прво матер кај него ќе влезам. Ам знај дека ош кај него. Чекај, застани малку. А, мислев дека сега дожд да му пуштиш. Бо, и шо дека знај. А, Шо дека и си знае? лисицо, види Шо колку е дека итро. Види колку. Шо дека Затоа знае? си банкар златен. Затоа не реков дека си сладоледжија. А, море, браво. Јас ќе одам, ќе се премислам два пати, тој ќе се збуни, ќе речи, ту мајко, шо ми е, бе? Да ме фаќат некој анти, не знам што, онако ќе ти паѓат левелов, пример. Ко во секоја професија, пример, шофер да си, после тоа, некако вака треба да гледаш при крајов, веќе не ти откуцви. За видови така е, море. Зато бенефициран стаж име тие. И ќе појам, кој ќе не знае тоаш, кој ќе е неспремен, заш ти не можеш да си видовит на три полиња паралелно. Можеш да си видовит, можеш да размислуваш на една работа, не можеш за све истовремено. Да. Така, или ти за секоја работа истовремено размислуваш. Се паралелно. Так. Две хемисфери ги Чекај делям. сега, например, Антарктик, кога правиш Арктик и муабет терам. со мене, не мислиш дали неверница на се капит со шампон субрина. Признај. Или има некој дома тропнато. Признај. Сега Така? Не, не. Е, ќе го чекам Сега нема јас, да мислам нова. Фала, јас ќе го Тодоровски. чекам вака, овој што ќе биде видовитиов, ќе го чекам Ерменецов. вака, Ерменецов, и кој ќе тој кој ќе е фокусиран на тоа, дали комшијава ќе направи преокрет со неговава, јас тоаш ќе му одам и цак вака со тој Арсен, она, как, не знам, типо отрови веси. Арсен. И ќе му речам, брат, Ниту си. извини вака што при брат. Не можам брат да му речам. Не можеш, не можеш. Ќе му речам, Не. при брат. Значи, привери се. Значи, брат за брат, ама сирење за Сирење пари, за пари. така. А при брат, Сите знаат. Него И така, не знам, на тој знаеш начин, сега што ми го текна, добив ова покрај или тоа не го што ми ја добив? даде, да бе, секако. А па чеј да видам што имам добиено. Че, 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 че. Една дилема ми се отвори. Например, ова е видовит сега. И ти, пошто сега ми ја впука мене идејава во глава, дур сме ние овдека, мојава шо пред, паралелно ме натера да размислувам, фала ти, о чудотворецу. Со двоглед видовитиов како гледа? Со двоглед како гледа. Видовитиов. А. Дали поисцртано може да ги види работи, мене ме интересира. Вака гледат, со двогледов го земат и вака гледат, со двоглед. Заш него не му треби, тој е двогледот, тој е светот, Господи. Телескоп и перископ. Господе Боже. Море, освоив милион денари, остај ме да се израдвам на добивка. А, ма видиш, бенефит имаш. Па дај да видам. Заради тебе ќе се намали струјата, маслото и ајварот. Ајварот ќе се намали секако, но не и цената на истиот. Ова со струјава многу вака те... Чекај, ракување и панорама со велосипед со Тачи, Хашим, да си чисто, заш може да биде и друг. Ружди, да. Плюс наследство. И со полубратов кој ќе го врзиме сега, мислам, џабе, вие сте во смртна постела. Значи, ти имам освоено 1 105 000. Така? Да. Вкупно се овие или секоја паѓат во вода ако освоиш следно? Како е играва? Не, пошто тебе на 1 милион, овие пет илјадарки тебе ќе ти смене, така си ги сакаш и нив. Така? Денари се, море, милион денари се. А, не те бе, дај ми ги. 15.000 евра е то. Не, не, од ништо. На 15.000 евра, 100 евра плюс убо е. Така. 15.100 евра. Не бе, ова ти е незадоволство. Леле, со тие на милион 100 евра, прво, ќе се отчестам кај прибратов. Не треба да го викнам да го почестам. Ќе речи и да не кажам видовите, ќе знаат. Пример. А и да не кажам и да не е видовит, ти ќе ме истасташ кај него, ќе речиш прибратов твој милион освои, не те викна. 15.000 евра? То ќе направам со 5.000 денари. Тоа ти се 100 евра, тоа се 14.980 евра. Со 100.000 денари, 90. Со 100.000 денари ќе платам статисти, да ме пребиет мене, а? Не, не, не. А, не, не. Не се занимавам со насилство, за разлика од разни секакви овде присутни. Водители. Со 100.000 денари ќе ги платам, значи, статисти отприлика, еве да речеме, за дневници имаат, например, за 20-тина души, например, за еден месец имаат. Ако се ќори, да. За овие пари. Да, например, да се сликаме, да направиме она видео, ја ти пратам, кој ќе ми речеш, ела, снимаме нова епизода, ќе ти речам, брат, откако добив милион, после овој квизов многу популарен станав, не можам да мрднам од дома, за да не ме замараш, и со милион денари ќе одам, ќе си уживам во Ерменија, еве. Каже, ќе го најдеш твојот брат. Леле, каква. А тој ќе знае. Ти што ќе направиш, бе, сега да се појавит некој мецена, да дојдит од, не знам, директно да дојдит од Ерусалим и да ти речит, братуче, јас на сон те видов и ми се стори во сонот дека милион денари треба да ти подарам. Што ќе направиш со милион денари? Повели. Време за размислување сега. Ќе направам свински сапун, ќе го вратам свински сапун за користење. И со него ќе можеш да измиеш и колава, ќе можеш и да се касниш зашто ти се дешава до 3, 4, 5 сати ја миеш колава, да можеш или само со леп вака да го поминиш. Ќе можеш да испериш долна облека, заклучно гаќа. И да не се потроши многу со милиончево. Тоа би го направил. Зашто така ќе направам после 2 милиона, Значи, 3. милион денари да дојде некој на сон што си му се појавил да ти ги дајт, ти ќе направиш да се врати свинскиот сапун, тоест ќе направиш кампања за враќање на користење на свински сапун, Да. кој што ќе може Нема колиме прасиња, од и моќ. колава да ја измијат. Зато не ти дават никој милион денари. Него му текви на мене. Општествено му текви на мене овој, не бе, ова следно ќе побарат оддесно да возиме во Македонија. Волан да ставиме оддесно. Пешачки во обратно да ги свртиме. Зато мене никој не ми дава. Не, знам јас, ама зато тебе ќе ти дај. И не за друго. Спокојно ќе си починиш, ќе си го најдеш полубратов твој, да знаеш. Фала ти, што се грижиш за мене. Кога тогаш, не реков сега, утре, кога тогаш? Многу фала ти, колку море, како те најдов во животов, шо убо си ми мислел. Ќе го земиш, зато овој со ќе го порасниш, ќе го викниш во подкаст, ќе му она, и ти, да, да, супер, ќе си по... Море, Господе, колку години имаш сега? 39. Јас ти посаквам уште 40 да живееш. Уште 100, според мене. Ама сега биологијава вика дека после од времено, после некое време почнуваш да забораваш, џабе ти е да живееш. Веќе не можеш да се крениш, во дубак те носеат, пелените, ебал те таков живот. Пример велиме. Јас ти посаквам уште 150 години да живееш. Убо што не гледаш во иднината кога е видовитиов, иначе што ќе правевме вака. Не, фала што ми го организира животов до секунда. Да. Фала ти, поштовам. Не, сакам да речам. На пример. И јас ти посаквам радилица кој ќе ти паднит на на нога, да ми повлече и ти на да не е до толку фатално, пример, само два-три прсти да мора да се ампутират. Ако веќе отвараме со посакувања, желби, среќна нова година, братучет. Нема што да Да. Радилицава кој ќе паднит од грбов да повлече. Да, да може вака. А тоа овде ме фатило, парче малку. Вака да се Не, да. Сакав да речам. Види колку е. Некогаш поубо е да не речиш. Дружелюбиво. Некогаш. Е, овде сум викнат да зборувам. И не може да се запрам. Сега плюс што ме отвори. Не си викнат, брат. Ова е склоп на околности. Немаше друго дете, разбираш? Да. Ако се најде утре друго дете, верви ме дека ти ќе си првиот што нема те викниме. Така. Ти си част. Значи... Сакам да речам, те оставам. Не. О, баба, еј, абе, сакаш овдека за 40 години да го набилдаме подкастов и после јас да фрлям копачки за тебе во наследство да ти остане? Ќе го продам мојов дел, море, ќе го раздам прво на сиромашни. Сплит монитор вака ќе биде. Ќе го раздам на сиромашни овдека 25 души со наследство да ти дојдат да ти речат: „Извини, и ние имаме право на по 100.000 лајкои. Молим те. Извини, братуче.“ Да си ги земите и да си ги начукате со си тој што ви умре. Сакам да речам, Леле. Види сега, види кај ми го однесе муабетов. Јас сакав да ти речам, на пример, со една решена мистерија да си ушти од овај свет. Тодоровски. Абе, да... Ти Некога, види го бе сега месечи, некогаш здравје за 100 години од мене. Абе, заш не ми посакаш, море, не... Господ Пари ве ги имаш, што сакаш да ти посакам? Врв на негативноста е, врв на негативноста. Што сакаш да ти посакам повеќе од ова? Дали сакаш да бидеш милионер, овде ме навлече прво, после ми рече, сега уживај, ние имаме пресметано. Еј, има ти саксија на местово кај што работиш, не само радилица. Бев хуман, зато ти реков ќе ти паднит само на прсти. Саксијава вака е, вака. Значи, денеска може да па пази што збориш. Денеска може. Вака, кога ќе земаш чечкалица од она, мој, на несакање, фу, и во која те погоди. Варди, што зборуваш? Ја Плюс сакам то, со убо да ти рече дека испратам. Жена ти сака да експериментират со козметика. Немој случајно да ти посакам да направи паста за заби со не толку хумани карактеристики. Састајки. Да не ојш утре вака, место да плюкнеш од пената вака да остане. Извини. Види кај ми го однесе Извини, муабетот молим сега. те. Види сега кај ми го. Ма не разговарам појќе со вакви секакви изврте муабетов. 46-та епизода. Ми го ма. изврте муабетов. Само нешто мери тој во сезонава, кој колку ќе живее, кој колкав му е, кој само нешто ме, а? А? Да јас сега да те измерам вака да видиме. А? Добро е, метар и 20. Каквец. Не бе, не, готово. Не, ми го однесе, не. Извинете, ако не продолжиме со подкастов, да знаете дека заради братучете. Некој ошол. Толку имам Клета јас уста. да кажам. Во ова 46-та епизода. Така да си знаеш. Никаквец еден. Никаквичосан. Море гнасно дете си го мислиш вако фин нешто. Ау. Не бре, златен бе, оток. Клето подло одоздола и подло. Знаеш какво? Како кнауф кој ќе видиш во некој, пример, хотелска соба. Ау, ќе речиш шубо глетовано ова. Малце долу да се одлушти од оздола, муфлосано. Сето. Ова. Да ме извините. Знаеш дека Ништо не знам. Војнилица го Не гледа разговарам. подкастот. Пази како ми се обраќаш. Не разговарам со личности кои не ме доблест. Сега Мајор Силјановски гледат епизода, ви си викат, ќе те начекам негде на кружно. Мајор Силјановски Ќе видиш може негде. Да си ја гледат епизодата, човекот има чест и час. А некој ова? Ова, не знам на кого се има то кучено вака. Не е ни паркинато. Еј. Варди шо посакуваш. Зашто Е, ама зошто, море? Човечката душа Гледаш дека ти посакува многу е како среќа и огледало. берикет. Човечката душа, то јас не го имам измислено, то си е Вродено. То си е принцип на космосот. Човечката Врзани садови. Душа е како огледало. Ти ако посакуваш негативни работи да се случат, оп, ќе дојдат назад. Затоа ти посакувам да цутиш како хризантема. Овој милион ти го подарувам. Не, ми го Ништо враќаш. Не сакам. Мене не ми се потребни овие милиони. Во твојов квиз. Навидум хуман, а одоздола муфлосан.